Четворица од петмина мои другари се иселени од Охрид во странство и не планираат да се вратат повторно дома, вели Вахид Мемет, граѓански активист. Пописот, вели Мемет, уште еднаш ќе покаже дека иселеноста во Охрид е многу голема, а особено и понатаму ќе загрижува младинската иселеност. Но нема правило во иселувањето. Се иселуваат и млади луѓе кои бараат подобра перспектива, меѓутоа се иселуваат и цели семејства со деца, за жал, кои исто така бараат подобра иднина во некои од европските држави така натаму. Особено младинската иселеност е многу голема, некаде 30 пати повеќе од другите градови. Така да, за жал, таа е битна операција статистичка, која понатаму ќе се рефлектира врз креирањето на политиките. И многу е битно да имаме попис, меѓутоа да имаме реален попис. Според податоците од Државниот завод за статистика, во 2019 година од Охрид се иселиле вкупно 197 лица. И покри тоа што анализите на граѓанските организации покажуваат дека миграциите во Охрид се во блага стагнација поради корона пандемијата, сепак Охрид и понатаму е меѓу првите пет градови во земјава со најголема иселеност. И понатаму интерес за иселување од државава проявуваат и млади, но и цели семејства. Благата стагнација на миграциите моментално се опишува како затишје пред бура. Она што ни дојде како пандемија COVID-19 на некој начин спречи луѓето да можат да заминат. Меѓутоа тоа не значи дека после поминување на пандемијата дека луѓето нема да си заминат. Значи тие имаат цело време комуникација со работодавачи, со агенции. Учат германски јазик интензивно, така да се чека да помине пандемијата и луѓето да си заминат. Охриѓани се со поделени мислења околу прашањето што ќе донесе пописот за Охрид, како еден од градовите кој високо котира по бројките на иселени граѓани. Ќе видиме вистината каква е за Охрид. Па мислам дека 30% од она што кажувате помалу во Охрид. Ние рачунаме дека има 30.000, или сигурно немаме повеќе од 20, 22.000 жители. Значи очекувате фрапантни податоци за иселеност? Па тоа е реалност. Дел од младите се иселени, али постарите луѓе тука се во Охрид. Да. Загрижувачко ли е тоа што младите се заминуваат? Нормално дека е загрижувачко. Не би требало младите да бегаат. Значи состојбата во државата е никаква. Убаво да се направи попис. Освен податоците за миграциите, загрижуваат и статистиките во однос на морталитетот и наталитетот во општината. Во текот на 2019 година во Охрид се родиле 454 новороденчиња, а починале 658 граѓани. Ова говори дека стапката на морталитет е и понатаму повисока. Истата година се склучиле 318 бракови, а се развеле 80.